Dobra večer. Следите ново централно издание, централно информативно издание на Еден ТВ. Вечерва со мене Кристина Атовски, со мојот колега Сашо Ордановски. Добро вечер. Сашо, прво ќе имаме линковски вклучување од она што денеска е најактуелно во нашиот град. Прво, на трагична вест за опожарените станови во Скопската населба Кисела вода, а потоа спортските настани. Така е, бидејќи следува надпревар кој што за 30 на минути да започне. Предлагам веднаш да преидеме на колешката Лепа. Токму така, колешката Лепа Џундева е веќе е во Скопската населба Кисела вода, каде денеска гореа три станови од една стамбена зграда. Лепа, каква е во моментов состојбата, дали е комплетно изгаснат пожарот? Да, Кристина, да, Сашо, пожарот е комплетно изгаснат. Три изгорени стана, седум евакуирани лица, од кои што две деца, има тројца повредени пожарникари, од кои едниот има изгореници на десната рака, а другите двајца од што вдишувале од чадот. Меѓутоа, ситуацијата е сега мирна, но пожарникарите со 11 возила и околу 30 пожарникари 2,5 часа се бореа да го изгаснат пожарот. Оно што можеме да го забележиме ние и нашата камера во моментов е се уште едно возило на пожарникарната, која што е се уште тука и интервенира. И некои од граѓаните кои што се разбира се станари на зградата и кои што чекаат да можат да влезат внатре. Инаку, откако се изгасна пожарот, голем, тоест чадот премина на горните катови, на 6 и на 7 кат, пожарот беше на 5 кат, почна во едниот стан и се прошири на другите, кон другите два стана, затоа сите три стана се целосно, станови се целосно изгорени, луѓето се евакуирани, они од 6 и 7 кат. Она што можеме да видиме се уште една госпоѓа на 6 кат, постара госпоѓа, која што пред 2 часа пожарникарите се обидоа да ја симнат долу, меѓутоа жената има повреда на ногата и не можеше да се симна, со оглед на тоа дека ситуацијата е под контрола, решија да ја остава таму и од кога се ќе се смири да ја симнат долу. Меѓутоа, ние на линк вечерва го имаме градоначалникот на Обштина Кисела вода, господинот Филип Темелковски, со него ќе поразговараме накратко. Господине Темелковски, што е причината за пожарот? Причината се уште не ја знаеме и ние како и самите станари го чекаме официјалниот извештај за како е настанат пожарот и колку е опфатен кој дел од зградата. Се уште се ме на ниво на првични информации, каде што не информира од противпожарната заштита дека се опфатени еден стан е скоро целосно изгорен и уште два други стана на петиот кат се опфатени. Колкава е штетата, заедно со граѓаните чекаме да излезе увидна, за да знаеме и ние како општина кои ќе бидат следните наши чекори. Што е прво што вие ќе интервенирате како општина? Утре заедно со службите ќе понудиме првична помош по однос на средувањето на самите станови, изнесување на шутот и се останато. Обштината дава еднократна парична помош за опожарени семејства, но таа е откако ќе стигнат и официјалните извештаи. Објаснивме на станарите кои се процедурите и како може да аплицираат во обштината, потоа на советот, преку советот се доделува таа помош. И еден апел до сите компании од Обштината Кисела вода во наредниот период да помогнат на овие семејства, нормално се во координација со самите станари, за да се види што и точно и како, што конкретно треба и од кој аспект може да помогнеме ние и како општина, а и бизнис сектор. Меѓутоа, не се само становите оние кои што се целосно уништени, оно што успеавме да разбереме од луѓето кои што се надворе дека ходниците исто така на зградата се целосно уништени, дека лифтот е преполн со вода, што околу ова? Нормално рековме службите и нашите служби утре ќе излезат, ќе помогнат во санирање на штетите, дали е тоа лифтот, дали се ходниците и се останато. Ќе ги се почитуваат законските одредби во рамки на нашите финансиски можности ќе помогнеме и ние. За жал се уште не ја немаме проценката колкава е штетата, за да знаеме и колкава помош може да се очекува од страна на општината. Чекаме и проценка од ЕВА на поднос на инсталацијата, колку е безбедно и се останат. Законски зградите треба да имаат скали за евакуација. Меѓутоа, овие згради се стари, можеби постари од 40 години. Што во овој случај?
Значи, конкретно не го знам за постарите згради. Нормално ние ќе има преку нашите инспектори за домување, ги проверуваме редовно безбедноста на нашите згради и зградите на територија на општина Кисела вода. Сепак во изминатите неколку години, па може да кажам и децении, урбаниот хаос доведи до вакви несакани ситуации. Сакам да пратам апел и до самите наши сограѓани да ги користат обележените паркинг места, бидејќи на почетокот имавме и проблем со пристапот самите противпожарни возила поради несовесно паркирање на некои наши сограѓани. Кога сме кај пожарникарите, уште еднаш сакам благодарност да дадам до сите кои земаа учество денеска и кои го ризикуваа својот живот за да помогнат да немаме жртви ние во нашата општина. Како што кажавте, и ние како општина бевме во комуникација со клиниката за токсикологија, сите што се таму пренесени се во стабилна здравствена состојба и надвор во живот на опасност. Ви благодарам многу. Фала и на вас. Кристина, ние предходно го снимавме и командирот на пожарната, па предлагам да ја слушнеме и неговата изјава за оно што се случуваше во текот на денот. Пожарот беснееше 2,5 часа, скоро 2,5 часа и повеќе. Имавме доста проблеми како да пристапиме на теренов. Тука имавме паркирано возило, другата страна не беше проблем како да дојдеме до него, па дојдовме со автоскала, влеговме од оваа страна на зградата, од предната страна на зградата. Влезот не е проблем затоа што е од затворен тип, нема прозори и нема отворено нешто, значи е тунел влез. Во делот на просторот кај што треба се движим има оставено доста ствари, точаци и доста покукнина од становите. Ни беше пристапот лош до горе да се качиме, ама сепак од преку овој стан влеговме, прво овој го изгасивме, па после другиот не дозволивме ширење за ни нагоре ни надоле. Кога го изгасивме пожарот, кога го ставивме под контрола, веќе 100%, со мало тлеење нормално во станот од кај што потекнува пожарот, почнавме со евакуација на жителите, затоа што имаше голема температура на меѓу петиот и меѓу шестиот спрат. Успеавме полека-полека со наши интервентни одела да ги покриеме жителите и да им даваме изолациони апарати, маски за дишање и да ги спуштиме надоле еден по еден, сите безбедно. Имаме тројца повредени пожарникари, од кои едниот е во првична фаза на пожарот, прв што пристигнал на местото на настанот, има изгоретина на десната рака, ама е во добра состојба на скопските клиники, и двајца од нормално загушување на јаглерод диоксид или чад. Така, станарите од останатите станови кои што се се уште надвор чекаат да заврши целосно ситуацијата со пожарната и да знаат кога ќе може да влезе внатре. Онака како информација што можам да го кажам е дека струјата е целосно се разбира и исклучена и дека се чекаат луѓе од Евана кои што за понатамошните чекори ќе може да се разговара како ќе биде. Повелете доколку имате прашања. Прашања немаме, меѓутоа, па и Кристина знае, мене ми се случи таква трагедија минатата година. И навистина е сега, прво е најважно, се сепак нема жртви, бидејќи сето друго се материјални средства. Меѓутоа и градоначалникот Темелковски Филип и другите сите кои можат да помогнат, сега се критични наредните неколку недели. Бидејќи гледате, при пожарите, што нема да уништи огнот, ќе уништи водата од тие 11 цистерни со кои интервенирано. И тоа не само опожарените станови, туку се надол. Така што сите оние кои што може да помогнат, роднини, пријатели, фирми и така натаму, сега е моментот да им се приде на луѓето и да им се види секоја помош е добродојдена, бидејќи ви гарантирам дека само ќе изнесат едно 50 на камиони од разноразен шут после овој пожар. Благодариме лепа за вклучувањето од самото место на настанот. Ние требаше да се вклучиме и на од градскиот стадион, меѓутоа веројатно е преблокиран интернетот. Така е. Техничките можности во овој момент не ни дозволуваат да го видиме колегата Дамјан Николовски кој ќе следи, кој ќе го следи. Чекаме 5G. И тоа е проблематично колку е штетно и таква расправа има сега во Европа. Така е. Меѓутоа, после секако информациите за спортот и за денешниот натпревар помеѓу Македонија и Австрија, особено по оној пораз од Полска, ќе ги слушнете подолу во дневникот во спортските вести со колегата Сладјан Ивковиќ, а сега ги гледам и останатите настани на денот и продолжуваме понатаму. Приведен државен секретар од Министерството за информатичко општество за примање подкуп.
Судски совет ќе утврдува одговорност за тројца судии. Врховната петорка што го ослободи Кочан ќе почека. За состојбите во судството разговараме со судијката Маргарита Цаца Николовска. Првиот човек на статистика најавува беспрекорен попис. Дали конечно државата ќе има точни бројки за структурата на населението? По поразот од Полска, Македонија вечерва на Мегдан со Австрија. Државниот секретар во Министерството за информатичко општество и администрација Јахи Јахија е уапсен поради примање подкуп при избор на компанија за спроведување на проект финансиран од ИПА фондовите. Надлежен јавен обвинител бара притвор. Поранешен раководител на одделение кој во моментот не се наоѓа на територијата на државава е второ особничен. Антонио Крстевски ги има деталите. Безмалку 38.000 евра мито примил државниот секретар во Министерството за информатичко општество и администрација. Јахи Јахија од Дуј утрово заврши со лисици на рацете, откако меѓународната истрага ги довела органите на прогонот до него. Јахија и раководител на одделение во Министерството се товарат за примање подкуп за избор на фирма која ќе спроведува проект финансиран од ИПА фондовите. Истрагата се водела 2 месеци, а во неа, обвинителството и МВР соработувале со Европската служба за спречување измама, Европравдано и со органите од Италија, Холандија и Романија. Јахија и второ осумничениот во 2014-та и 2015-та во неколку наврати патувале во странство и споделувале информации за условите кои треба да бидат исполнети за да се добие тендерот. Со ваквата постапка осумничените иако знаеле дека споделувањето на информации со апликанти или потенцијални апликанти во тендерски постапки е противзаконито, го прекршиле законот и принципите за доверливост и еднаков третман и на правното лице му овозможиле повластена положба и предност во однос на останатите апликанти. Како резултат на тоа, правното лице било избрано да го спроведува ИПА проектот и бил склучен договор во вредност од 1.096.900 евра. Откако италијанската компанија го добила тендерот и почнала да го спроведува проектот, стигнала и дебелата награда за Јахи Јахија, но и за второ осумничениот во постапката. Како награда за своето противзаконито службено дејствие, прво осумничиното лице преку италијанскиот посредник од правното лице во 2 наврати примило во готовина парични средства во вкупен износ од 37.930 евра, со што се стекнало со значителна противправна имотна корист. Второ осумничиното лице примило подарок во вкупен износ од 2500 евра и се стекнало со поголема противправна имотна корист. Заради обезбедување докази во фирмите кои биле учесници во криминалните дејствија, спроведени биле симултани претреси во Северна Македонија и во Италија, и тоа 5 претреси во Скопје и Куманово, од кои во 2 фирми и 1 министерство, како и во 8 правни лица во Италија. Во претресите Министерството за внатрешни работи привремено одзело повеќе од 10 компјутери, USB и microSD меморијски картички, мобилни телефони, таблети, 2 пиштола, парични средства и обемна службена документација. Јахи Јахија од Демократската унија за интеграција на позицијата државен секретар во Министерството за информатичко општество и администрација е поставен во 2011 година. Тој е осомничен и во 2005 година за злоупотреба на гласачко право, а тогаш бил осуден и на парична казна. Надлежен јавен обвинител за него сега бара мерка притвор, а второ осомничениот е надвор од државата. Се уште сме на судски теми, бидејќи денеска заседаваше судскиот совет и неговиот председател Киро Здравев, судијата, даде изјава дека нема намера да штити никакви судии од какви било причини, доколку за нив се испостави дека имаат некаква вина. Денеска се прошири една вест дека советот ќе заседава во врска со Јово Вангеловски, неговите колеги кои што на времето го ослободија познатиот обвинет и потоа осуден Исмет Кочан, меѓутоа се извидом Сеат Кочан, меѓутоа се испостави дека денешната седница се води за тројца други судии. Прилогот го има колегата Игор Стефановски. Тројца судии под лупа во судскиот совет за утврдување на нивна одговорност. Меѓу нив и осумничениот управен судија Мустафа Шанини за предметот со денационализација за кој не побарала земање. Во највисокото судско тело кое именува, унапредува и разрешува судија, ќе го оценуваат барањето за одговорност, па ќе формираат 3-члена комисија која ќе расправа за евентуална одговорност на судиите.
Иста ваква процедура имаше и пред повеќе од една година, кога Судскиот совет формираше комисија за оценка на петте имена врховни судии, кои го ослободија бизнисменот во бегство Сеат Кочан. Но комисијата се уште расправа за нивната судска одговорност. По промена на членовите на Советот, комисијата доби нов состав, а јавноста и понатаму нема дали ќе има одговорност за врховната петорка, меѓу нив и председателот на највисокиот суд Јова Вангеловски. Сите постапки се во тек. Значи се работи по сите постапки, независно дали е Киро Здравев, дали е Јова Вангеловски, дали е било кој судија. По сите предмети се постапува и се земени во работа. Здравев воздржан во изјавата се повика на законот дека нема ингеренција и да се меша во работата на комисијата, но дециден е дека извеште за оценување на одговорност на врховните судии нема. Може би се работи, меѓу тоа извештај конечен нема. Кога ќе се изработи извештајот, истиот ќе биде предмет на разгледување на совет. А инаку да ви кажам дека немам намера ниту досега како судија, па уште помалку сега како председател на судски совет, да штитам некој судија од било какви причини. Значи, во прашање објективноста и непристрасноста, не само на судиите, туку и на членовите и на председателот на судскиот совет. Во сите предмети. Токму шефот на Врховен Вангеловски досега се нема појавено во судскиот совет за да даде изјава пред тричлената комисија која проверува дали има одговорност кај петте имена врховни судии. Лани во септември пред комисијата одговараше судијата Джемейли Саити, иако гласаше против да му сукине притворот на бизнисменот Кочан. Одделно според најавите ќе биде испрашан судијата Ристо Катавеновски. Откако комисијата ќе ја заврши расправата, нивниот заклучок ќе биде доставен до членовите на судскиот совет кои ќе одлучуваат дали и за кои врховни судии да се утврди или не одговорност. А бидејќи судството е навистина и реформите на судството се навистина една од најважните теми за општествениот и политичкиот живот на Македонија, вечерва со нас во студиото имаме госпоѓа Маргарита Цацат Николовска, нас познат правен експерт, судија, но уште поважна председател на Институтот за човекови права, кој што се занимава со мониторирање на судскиот совет. Како ви се чини, госпоѓа Николовска, ова што го кажува председателот Здравев и воопшто работата на тој совет откако е тој дојден на чело на советот? Значи, тој совет беше многу затворен и таа затвореност беше детектирана не само од домашната јавност и од меѓународната јавност и постојано беше укажувано дека треба да работат многу потранспарентно. Институтот за човекови права доби грант, се уште го работи тој грант и морам да признаам дека иако во почеток имавме отпор од страна на членовите на судскиот совет во делот на мониторирањето, зборувам само од почеток, после тоа се прифати тоа наше мониторирање и сега можам слободно да кажам дека транспарентноста е многу подобра од тоа што беше порано, не само со презентирање на агендата што ќе биде на седница на судскиот совет, и еве како што видовме многу повеќе и на конференциите за штампа и тогаш новинарите кога прашуваат добиваат одговори. Колку тие одговори ги задоволуваат новинарите е друго прашање, меѓутоа факт е дека има голема раздвиженост и ја се надевам дека овие предмети за кои што еве и председателот на некој начин на судскиот совет ги спомена, брзо ќе најдат разрешница. Јас веќе подолго време зборувам и се чудам како е возможно за толку голем број на судии од Врховниот суд да нема постапка која што треба да го види крајот. Не зборуваме каква ќе биде одлуката. Во крајна линија, ваквото непостапување досега само го ремети се уште недовербата на јавноста во овие органи. Морам да ви кажам дека одлично ми се надврзувате. Пред мен имам пресуда на Врховниот суд во случајот со Друштвото за производство на електрична и топлинска енергија ТЕТО од Скопје, кој пред година дена пресудува
пресуда, таму се милионски се сумите за одштета, пресудата е дефинитивна против ова друштво ТЕТО, и таа пресуда не се извршува. Председател на тој судски совет е судијата Киро Здравев. Значи, сакам да ви кажам дека денешкиот председател на судскиот совет има своја пресуда која што не може да се извржи, веројатно и како резултат на опаѓањето на влијанието, авторитетот и така натаму на па и на Врховниот суд, па надолу. Не можам да зборувам за конкретниот предмет, само ќе укажам дека извршувањето на судските одлуки, за жал, кај нас не го следи судијата кој што учествал во донесување на одлуки. Меѓутоа, истиот судија сега председател на судскиот совет, токму тоа беше прашањето на колегата Овданов. Каде што ќе се разгледуваат работењето на судиите? Па, ја мислам дека тој во своето искажување кажа без разлика за кој станува збор, споменувајќи се и себе. Верувате ли дека ќе биде така? Имате ли сила, имате ли моќ? Господинот Здравев делува прилично сигурен во тоа што го говори, меѓутоа вие знаете праксата. Не сакам да се да размислувам за друг пристап. Доволно време беше овој совет затворен. Оваа институција беше невероватно затворена институција, меѓутоа ја морам да кажам дека и доста негативни однесувања согледувавме и ги кажувавме и се уште ќе ги кажуваме и ќе се бориме. Лично сметам дека сите тие кои што учествувале во таквите несоодветни однесувања, нарочно потребувам термин несоодветни, дека тие лица еден ден ќе одговараат. Најголема борба беше во мониторирањето и понатаму во предлозите кои што ги даваше Институтот за човекови права и кои што на моје задоволство голем дел се прифатија, беше проблемот околу непостоење на законска обврска за одговорност на членовите на судски совет. Тие значи, тие беа... самите да имат одговорност, да, не да, само да, да испитуваат туѓа одговорност. Значи, тоа си е надлежност една, меѓутоа, тоа беше единствен орган кој што на некој начин за своето неработење, несоодветно работење, неактивно работење, немаше пред никого одговор. Сакам да ве прашам нешто друго. Пред малку разговаравме со еден друг колега со кој што разговаравме за реформите. Како е возможно од нашата судска власт, значи тоа е дел од општеството, ако сакате од државната структура, од политичкиот систем кој се именува како власт, никогаш да не протечат предлози за реформа, предлози за закони како да бидат уредени. Тие сега се предмет на политички иницијативи, на политички, како да ви кажам, уредувања, мешање и така натаму. Зошто таму не може да се консолидира еден авторитет кој што ќе каже не, ние ќе ви кажеме како ќе се прават реформите? Значи, што се однесува до последните законски измени и носење на нови закони, во работните групи учествува судиите? Одредени судии, од, да речам, од најниските судови па до највисоките, односно до Врховниот суд, некогаш поактивни, некогаш попасивни. Така да, таја пракса на некој начин се промени во однос на предходното време. Меѓутоа, јас па ќе кажам, не е тоа проблемот, законите вака или така ќе бидат донесени. Добро е да има укажувања. Имаше разни укажувања од сите страни, меѓутоа, тамо е проблем друго. Проблем е постапувањето во оној дел што е надлежност и на судскиот совет, па ако сакате и на... Госпожо Цаца Николовска, па тоа е суштината на судството. Па е, апсолутно дека е. Ако е тоа проблемот, па, тоа значи дека е огромен проблем. Зашто ми спомнавте дека не учествувале. Сакам да кажам дека учествува од една страна, меѓутоа тоа не е таа суштина која што треба другата страна да се гледа. За крај морам да ве прашам, бидејќи ние работиме овдека под штоперица, што се вели. Бидејќи од близко ги следите реформите и обидите за реформи, ако смеам така да кажам. Да. Како ви се чини, во која насока одат? Очекувате ли дека ќе има некакво побрзо движење? Дали се пресудни отворањето на преговорите со Европската Унија за тој процес да се одвива во некаква брзина и насока во која што ќе бидеме задоволни? Значи, многу кратко, што се однесува до реформите и од страна на Европската комисија, па мислам дека и од страна на домашната јавност, можеме да бидеме задоволни во оној дел што значи носење на законите.
Значи, законска рамка постои, има можности многу да се испитуваат суди, има можности многу да се испитуваат и работата на членови на судски совет. Ќе биде потребно да се види како сето тоа ќе се реализира во пракса. Не можам да кажам како тоа ќе оди. Меѓутоа, едно сум сигурна дека Институтот за човекови права во таа насока ќе ги прави сите тие напори што и досега ги прави. Јас сега не сум задоволна со краткото соопштение зошто не се јавни седниците за судиите кои што се во постапка. Кратко е образложението во кое што председателот само рекол дека станува збор за интегритет на судиите. Токму интегритетот и менталитетот е најголемиот проблем. Госпожо Николовска, госпожо судиќе, јас ви благодарам вечера што ни помогнавме малку да се осврнеме на судскиот совет кој е сепак еден од клучните органи во судството. Абсолютно. Се надевам дека ќе имаме и подолго време во некои други прилики кај колегите да продолжиме со потребно е големи дебати и потребно е големо обавестување и известување на јавноста што се случува. Праксата цело време, е сеја пред нас. Така е, цело време се обидуваме да бидеме на таа линија. Кристина Благодарам. Се враќаме повторно назад во студиото со темите поврзани со внатрешната политика. Државниот завод за статистика најавува дека пописот кој треба да биде спроведен до година ќе биде беспрекорен, бидејќи со законот биле одстранети злоупотребите. Првиот човек на статистика вели дека нема можност за двојно државјанство. Најавува дека представници на заводот за статистика до крајот на неделава ќе се сретнат со пратеничките групи, а до крајот на месецов очекува законот да биде и донесен. Весна Велкова Тодоровска ги има деталите. Со законот за попис испочитувани се сите стандарди и препораки на Обединетите нации и Евростат и операцијата попис ќе биде под постојан мониторинг на Евростат. Директорот на Заводот за статистика Апостол Симовски вели дека ќе се попишуваат и државјани кои се надвор од државата повеќе од една година. Ќе им биде дадена можност сами да се попишат преку веб апликација која ќе биде отворена на 1 март, а ќе биде затворена на 31 април. Ќе можат да ги попишуваат и нивните најблиски роднини. Можноста нашите државјани кои се наоѓаат надвор од земјата повеќе од година на дена да бидат дел од пописот не е исклучена, ниту било кога била исклучена. Ние, за жал, во 2002-та и во 2011-та со законот за попис не дадовме можност овие лица да бидат евидентирани. Меѓутоа, нивното попишување не значи автоматски дека тие ќе бидат дел и од она најбитна категорија во пописот, така наречено вкупно или резидентно население. За можноста од двојно попишување, од статистика вела дека шансите се мали, бидејќи апликацијата автоматски нема да дозволи внесување на два исти матични броеви. Секако ќе има двојно попишување и тука во Македонија. Например, студент што студира е од Битола, студира во Скопје. Тој ќе се попишува и тука и во Битола, може домаќинство во семејство да го попишува. Но после пописот, нормално, базата на податоци ќе се чисти. Ќе се определи каде лицето што се попишало два пати ќе биде резидентно, во која општина, дали ќе биде во Скопје и дали ќе биде или во Битола. Тоа, нормално, со ова методологијата точно се определува каде тоа лице ќе биде. Во меѓувреме, власти и опозицијата и околу пописот си ги мерат силите. ВМРО ДПМН не најави дека доколку законот не се донесе во редовна постапка, туку во брза, со европско знаменце и без консултации, ќе повика на бойкот. Значи, нема точно определени моменти. Има моменти кои што велат дека на шверцерски начин е изработен текст, особено ако знаеме дека во јавноста на неколку пати се крева, да не речам, тензии помеѓу партиите. Од СДСМ пак не се изненадени од ставот на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи како што велат, секогаш кога се носат крупни одлуки во интерес на државата, опозицијската партија калкулира. Очекувам и ВМРО-ДПМНЕ да се охрабрат и да се откажат од намерите за бойкот. Се има начин како во рамките на собранието, во рамки на преговарачки групи, во рамки на партиите,
каде може да се дискутира тоа. Од статистика пак вила дека законот е со европско знаменце, бидејќи со години поред. Во извештајот на Европската комисија во делот на поглавјето 18 статистика, еден од главните бенчмаркови е спроведувањето на пописот на населението. До крајот на недела во статистика најавија средби со пратеничките групи. На нив ќе биде објаснуван законот за попис. До крајот на месецов пак очекуваат собранието да го донесе законот за попис. Председателот на комисијата за европски прашања Артан Груби за денеска закажаната седница ја откажа со образложение дека не можел да обезбеди представник на Европската унија, бидејќи на истата седница бил и извештајот за напредокот на Македонија. А дури од како прибега во Будимпешта, почесниот председател на ВМРО ДПМН, господинот Никола Груевски, предизвикува проблем во Македонија, бидејќи сега замислите, не се знае што ќе се прави во собранието. Дали ќе се прифати неговата оставка на мандатот или ќе му се одземе пратеничкиот мандат. Прилогот го има колегата Христијан Баревски. Дали пратеничката кариера на Никола Груевски ќе заврши со неговата оставка или пак со одземање на мандатот поради 6-месечното отсуство од собранието откако избега во Будимпешта? По целодневното тактизирање од кабинетот на спикерот Ала Џафери повеќе информации најавија за утре, пред почетокот на пленарната седница кога на дневен ред е и предлогот за одземање на мандатот на Груевски. Истовремено пратениците веќе ја добиле неговата оставка преведена од унгарски. Партиите не одстапија од ставовите по ова прашање ниту по денешните координативни и поединечни средби со спикерот Џафери. Доколку Груевски не се појави лично да ја образложи оставката, власта инсистира да се отвори расправа по предлогот за одземање на неговиот мандат. Партијата чиј почесен председател Груевски е на ставот дека оставката треба само да се констатира, па така според ВМРО ДПМН е дебатата за одземање на мандатот станува беспредметна. Во меѓувреме пак унгарските медиуми во чекор го следат поранешниот македонски премиер, кој доби политички азил во земјата. Судејќи по ангажираниот персонал од возачи, обезбедувачи, високопрофилни средби и ексклузивни забави, Груевски живее лагодно во Будимпешта. Според последната фотографија објавена во медиумите, тој присуствувал на прием на брод со бизнисмени на Будимпешта бизнис забава. Кусо пред да биде уловен на бродот, унгарските медиуми го снимија Груевски по средбата со заменик државен секретар за надворешни работи во владата на Орбан. Достоен на старите навики, тој бегајќи одби да одговори на сите прашања од новинарите. А денеска во Софија се одржа првиот состанок на заедничката меѓувладина комисија меѓу Република Северна Македонија и Република Бугарија. Согласно договорот за пријателство кој го потпишаа двете земји во август 2017 година, финишира работата на комисијата за историски прашања, која што и Захариева и Димитров ја пофалија и очекуваат до крајот на годината да биде направен напредок. Темите поврзани со Гоце Делчев остануваат спорни за двете страни. Да ги ставиме работите во една перспектива, тоа прашање има многу слоеви наталожени со децении. Ние сега со договорот и со оваа блискост го отворивме тој процес. Тој процес е процес на зреење што има две опасности. Ако нема резултати, ако се среќаваме за да се среќаваме, ќе го загрозиме процесот. Ако нема вистинско зреење, ако нема зреење и во однос на тоа како ја гледаме историјата, меѓутоа и како ја гледаме денешнината, пак ќе го загрозиме процесот. Јас сакам да ве уверам дека Република Северна Македонија е целосно посветена на овој процес. Јас лично сум убеден дека ова не е процес само заради тоа што сме потпишале договор, па сега ќе го спроведуваме договорот. Ова е важно и за нас самите, за нашата самодоверба и зреење. Историските прашања за нас се најважниот елемент од договорот за добрососедство. Тие се темелите зошто треба да ги учиме младите на вистината. Денеска го усвоивме извештајот на комисијата и констатиравме дека е направен напредок за Свети Кирил и Методи и цар Самуел и други. Но ние како политичари сакаме да видиме уште повидлив прогрес што е можно побрзо.
За учениците денеска е последниот училишен ден и почнува летниот распост. Учебната 2018-2019 година ја завршуваат околу 270.000 средношколци и основци, меѓу кои 20.000 првачиња. На полуматурантите им предстои запишување во средните училишта. Првото пријавување во јунскиот уписен рок е на 17 и 18 јуни, а второто на 24 и 25 јуни. Според конкурсот на Министерството за образование и наука за следната учебна година, слободни се вкупно 35.690 места. Матурантите пак треба да поминат уште две тестирања од државната матура овој месец пред да можат да се запишат на факултет во август. Подигнување на свеста и промена во размислувањата за лицата со попреченост, како и нивно вклучување за нормален живот во заедницата. Ова е целта на документарниот филм «Соседи», кој денеска беше премиерно прикажан во кинотеката. Филмот е приказна за лица со психосоциални нарушувања и интелектуална попреченост од Хрватска, кои после декади поминати во изолација ја напуштаат институцијата за згрижување и почнуваат независен живот. Прилог на Елена Милошевска. Важно ми е гледачите да се ослободат од предрасудите кои лицата со интелектуална попреченост, бидејќи тие се исти како и сите останати луѓе. Ова е пораката на хрватскиот режисер Томислав Жаја, кој сака да ја принесе преку својот документарен филм «Соседи». Лицата кои декади поминале во изолација, ја напуштаат институцијата за згрижување и почнуваат независен живот. Ту се дакле ради о луѓима со психички болести, дијагнозама. Се работи за луѓе со психички болести и дијагнози како што се шизофренија, депресија и сите оние дијагнози од кои се плашиме како од хорор филм. Но се покажало дека тие луѓе се само луѓе, луѓе кои живеат со своји проблеми и им треба подршка. Организаторите на овој настан вела дека целта е да се подигне свеста на граѓаните за овие лица. Значи, ние веќе немаме деца до 18 години сместени во институциите, тоа беше првиот приоритет на МТСП. Сега понатаму продолжуваме, значи во Демир Капе има приближно околу 200 лица со интелектуална попреченост, кој што треба да го продолжат излегувањето надвор во живење со подршка. Во институцијата Бања Банско во Струмици имаме околу 64 лица, веќе подготвуваме 4 станови во оваа општина, каде што првите 7 луѓе ќе излезат и од оваа институција и се прават напори за Завод за рехабилитација Скопје, каде што исто така бројката не е голема, 34 корисници, кои што дел од нив веќе и се спремни. Проекцијата на филмот «Соседи» се прикажува во рамките на заедничкиот проект на Министерството за труд и социјална политика и програмата за развој на Обединети нации и градење на локален модел за деинституционализација на лица со попреченост. Јас припаѓам на оние генерации кои што памтат своевремено имаше Кристина нешто што се викаше Белградска хроника на Белградската на Српската телевизија, каде што еден прочуен телевизиски новинар репортер со камерата шеташе цел ден низ Белград и ги нотираше, ги снимаше и така натаму проблемите на градот. Ние што живееме во Скопје знаеме дека Скопје изобилува со места и покрај напорите на градските и на општинските власти да ги подобрат тие места, со места кои што како да ги гледаме од снимките на Афганистан. Таква беше едно место, веднаш еден парк кој што се наоѓаше зад новата зграда на филхармонијата, зад Дибни Пајко. Но еве денеска од прилогот на нашата колешка ќе видите дека таму се случува нешто ново. Нов паркинг меѓу Националната опера и балет и Македонската филхармонија. Град Скопје продолжува да воведува иновации во кампањата «Паркирај совесно», која ја започне уште во февруари со конференција во Средното училиште Јосип Броз Тито. Покрај наградната игра во која студентите ги посочуваат несовесните паркирачи, продолжува соработката и со други области во Скопје. Паркингот меѓу Македонската опера и балет и Македонската филхармонија е обновен, посадена е трева и сега се користи како парк. Особена чест и задоволство ми е да може да најавам дека од денеска нашиот град е побогат за еден нов парк во површина од 11.000 метри квадратни. Ова место во срцето на уметноста во нашиот град, од еден див, неуреден паркинг прерасна во едно прекрасно место во кое што ќе може Скопјани да ги поминуваат слободните моменти, слободните сати. Овој парк е лоциран во срцето на нашиот град, во така наречениот мал ринг, во некогашното Пајко Мало, и символично заради тоа и го носи името Пајко Мало. Оваа иновација е дел од серијата обновени решенија со кои градот сака да им помогне на локалните жители. Се очекува дека со овој проект секојдневните поплаки како и пижаните казни драстично ќе се намалат. Просторот се обновува за граѓани да имаат повеќе простор за прошетка,
како и да уживаат во новото зеленило. Градоначалникот најави нови санкции за несовесните возачи. Ги заштитивме затекнатите 12 дрва кои што беа присутни на овој простор и ги избогативме со нови 85 кои што во форма на дрвореди се поставени на различни локации во овој парк. Градот Скопје презема драстични мерки во главниот град, особено кога станува збор за сообраќајните проблеми. Градоначалникот вети дека секој паркинг ќе добие нов дизајн и дека ќе се зголеми свеста на граѓаните токму за парковите и зеленилото. Пред да преминеме на блокот Свет кој го подготви колешката Тијана Станковиќ, уште една вест од регионот. Павлополос го прифати предлогот на грчкиот премиер Ципрас да распише предвремени парламентарни избори. Тие двајца попладнево на средба го прифатија предлогот за распуштање на парламентот и распишување предвремени парламентарни избори кои ќе се одржат на 7 јули. Грчкиот премиер ја донесе одлуката за предвремени парламентарни избори откако Сириза загуби со голема разлика од Нова демократија на европските избори кои се одржаа пред две седмици. А колешката Тијана Станковиќ ги има и останатите вести од светот. Околу 100 лица загинаа во напад во село Вомали, населено од етничката група Догон. Нападот се случил во местото Собалеков, близко до градот Санга. Локалните медиуми пишуваат дека дел од телата на загинатите биле запалени, а властите се во потрага по останатите. Во изминатиот период во Мали се случија повеќе напади, некои изведени од джихадистички групации, а други во судири меѓу етничките групи Догон и Фулани. Судирите меѓу двете групи се зголемија по исламистичкото востание во Мали во 2012 година. Кинеското Министерство за надворешни работи соопшти дека официјален Пекинг е подготвен за нови преговори со Вашингтон. Во сообштението не се најавува средба меѓу кинеските и американските представници на форумот на G20 овој месец. Кинеско-американските трговски преговори се вложија кон почетокот на мај, кога дојде до зголемување на американските тарифи на кинеската стока во вредност од 200 милиарди долари и забраната за американските компании да соработуваат со Хуавеј. Пекинг одговори со тарифи на 60 милиарди вредниот увоз на американската стока. Тројца мажи беа осудени на доживотен затвор за силување и убиство на 8-годишно девојче во Индија, додека уште три полициски службеници добија 5-годишна затворска казна бидејќи прикривале докази за случајот. Жртвата, која припаѓала на муслиманско номадско племе во Кашмир, била пронајдена во шума во близина на Катуа. Случајот предизвика гнев во Индија и протести на десничарски групи за апсењето, а се прослави бидејќи предизвика Индија да направи нов закон со кој се предвидува смртна казна за силување на дете под 12 години. Калифорнија би можела да стане првата сојузна држава на САД, која ќе нуди здравствено осигурување на имигранти кои влегле во земјата нелегално. Мерката сега треба да биде одобрена и подпишана од гувернерот на Калифорнија. За финансирање на планот, законодавците предложиле оданочување на луѓето кои немаат здравствено осигурување. Според информациите, осигурувањето нема да им биде достапно на сите имигранти, туку само на тие кои се квалификуваат под верзијата на Калифорнија на Medicaid. Време е за спортските вести. Со нас во студиото веќе нашиот колега Сладјан Нивковиќ. Сладјан, добровечер. Освен надпреварот кој сите со нетрпение го очекуваат, Македонија, Австрија, после оној пораз со Полска. Така е, за некоја минута треба и да започне. Не ни профункционира линкот, ама се надевам дека така, имаме доволно информации така, за тоа. Колегата веќе е влезен, веќе ги поминал контролите и така, веќе во неможност повторно. Покрај фудбалот утре веќе заминуваат и ракометната сениорска репрезентација за Турција за надпреварот против Турција в среда, против Грција како последен од овие евроквалификации. Не очекува веќе в недела, имаме нормално очекување од селекторот. Тука и ракометни вести денес ги изобилуваме. А твоите прогнози за фудбалскиот надпревар, за соочувањето со Австрија? Сите веруваме и очекуваме победа, бидејќи само победа ќе не одржи во битката за едно од првите две места кои водат директен пласман. Реално, можеме да победиме? Па можеме, зошто да не. Добро. Ако видиме како беше и на преварот со Полска вечерво, очекуваме позитивен резултат. Поели со останатите вести од спортот.
По минималниот пораз од Полска в петок, најдобрите македонски фудбалери вечерва повторно на арената Тодор Проевски веќе ќе истрчаат на Мегдан со Австрија во уште еден клучен дуел од тековните евро квалификации за пласман на Европското првенство. Селекторот Ангеловски со една промена во тимот, ќе почне со Арија на Деми, формација 4-4-2. За разлика од 3-5-2 со Полска, сега Велковски и Бейтулај се стопери во недостиг на Муслију поради црвениот картон. На бековските позиции Ристовски и Алиовски во средината влегуваат Деми како поддршка на Барди, Николов и Елмас, а во нападот остануваат Несторовски и капитенот Пандев. Исходот од овој дуел и тоа како е значаен, победа ќе не одржи во битката за едно од двете места кои водат директно на Европското првенство, а пораза многумина ќе биде знак дека оваа селекција на Македонија доминира против послабите селекции, но не може да се носи на хартија со посилните. Вечерва целта е Австрија да падне пред македонската публика, но затоа треба фокусирана игра во сите 90 минути и реализација во нападот која зате и против Полска. Вечерва покрај пресметката во Скопје, меѓу Македонија и Австрија од 20:45, во истиот термин се играат и останатите два дуели од нашата група. Полска го пречекува Израел, а Летонија е домаќин на Словенија. Моменталната слика на табелата по три одиграни кола изгледа вака. Полска со максимални 9 бода, пред Израел со 7. Македонија е трета со 4, 1 бод повеќе од Австрија. Следува Словенија со 2 и Летонија на дното без освоени бодови. Победа на Македонија против Австрија ќе значи одлепување на плюс 4 во однос на противникот и голема шанса во борбата за првите две места кои носат пласман на Европското 2020.